Представници на медиумите, некому може би му изгледа чудно и се прашува зошто Стопанската комора толку често и толку многу пати го постава во јавност прашањето за цената на струја. Пред мен имам конкретни податоци за сметката за струја за една компанија членка на комората. Иако во јули годинава компанијата потрошила нешто помалку струја од јули минатата година, сметката за струја годинава е скоро 6 пати поголема во однос на ланскиот јули. Лани за јули платила околу 1 милион денари, годинава за јули 6 милиони денари. Прашањето е кој бизнис ќе го издржи ова и до кога? Според Централниот регистар, во текот на 2021 година, од Трговскиот регистар и регистарот на други правни лица се избришани околу 7000 правни лица. А во 2022 година, според моментно објавените податоци, веќе се избришани 5324 правни лица. Поентата е дека со оваа динамика на бришење, оваа година ќе се избришат повеќе правни лица од што минатата година. И со вакви цени на струјата, уште колку компании ќе го стават катанецот на вратата во периодот што следува. Во овој момент нема поголем проблем за македонската економија од проблемот со цената на струја. Затоа, веќе полог временски период, Стопанската комора се фокусираше толку на ова прашање, организираше работни средби со представници од разни надлежни државни институции, во јавноста предложивме редица мерки, тие ви се исподелени денеска, повторно, и го чекаме одговорот на владата и државните институции. Владата мора да најде избалансирани решенија кои ќе му овозможат на бизнис секторот да преживее. Ако тоа не се случи и многу фирми се затворат, тогаш и многу работни места ќе се изгубат. Ако луѓето останат без работа и без плата, нема да можат да платат сметката за струја, колку и да е таа субвенционирана од страна на владата. Патем, да истакнеме дека прашањето за цената на струјата не е актуелно само во моментов, туку е важно и за воиднина. Да земеме еден едноставен пример. Да предпоставиме дека во сите земји од нашиот регион има по една фирма која што произведува ист производ и тие фирми се конкурираат меѓу себе. Ако предпоставиме дека сите тие фирми имаат ист трошок за сите ставки што ја градат цената на тој производ, освен кај ставката што е цена на електричната енергија, тогаш производот на македонската компанија ќе биде најскап и најмалку ќе се продава. Според расположливите податоци од разни извори, цената на струјата за компаниите во сите други земји од регионот е пониска од нашата и тоа ги прави нашите компании ценовно неконкурентни. Со други зборови, цената на струјата не е само тековно актуелно прашање да се преживее, туку е и прашање на долгорочна конкурентност на македонските производи и услуги. Да заклучим, цената на струјата е најважното економско прашање во моментов за опстанок на македонскиот бизнис сектор. Затоа очекуваме владата што побрзо да ги прифати предлозите објавени во повеќе наврати од страна на Стопанската комора и да признаме чекори за нивна примена. Потребна е итна реакција, затоа што времето поминува и ризиците се зголемуваат. Најдобро би било одговорено ако се постави на друга адреса. Наше беше да ги предложиме сите овие работи, значи комората исклучително сериозно му приде на ова прашање, уште многу одамна и во континуитет го држи актуелно прашањето во јавноста. Фактот дека ние повторно зборуваме за истите предлози од пред извесно време укажува на тоа дека тие работи не се направени. Наше е да сигнализираме повторно, имајќи ги предвид сите информации кои што доаѓаат од бизнис секторот, дека треба да се реагира. Предлозите од Стопанската комора се јавно објавени, доставени, издискутирани. Очекуваме соодветна реакција од владините представници. Таа комуникација постои, меѓутоа нашите сознанија се дека владата ќе го разгледува ова прашање оваа недела и се надеваме дека ќе се согласат со нас за сериозноста на проблемот.
Точно е дека досега процедурата беше прилично комплицирана и вклучуваше повеќе актери, да речем, во процесот, кои што треба сите во процесот по нешто да направат. Имаше најави од владата дека тоа ќе се поедностави, тие и прават нешто околу тоа. Една од нашите забелешки е дека постојат од 40 до 45 мегавати фотоволтаици кои што се инсталирани или се инсталираат и се уште чекаат на приклучок на мрежата. Значи, поентата што е? Накратко кажем, постои можност да се зголеми домашното производство, значи постои огромен интерес и кај бизнис секторот да вложи во таа работа. Сега треба сите административни, условно речено, пречки да се тргнат, сето тоа да се поедностави, да им се овозможи на компаниите, бидејќи тогаш и нивната зависност од цената на струјата ќе биде намалена. Тие самите ќе произведуваат струја од фотоволтаици. Вие сакате? Тоа е прашање, не можеме да одговориме на тоа прашање ние, значи тоа е прашање на, како да речем, на државна стратегија. Едно е да ги оставите компаниите на пазарот, на ветрометина и како што ќе биде, а друго е да имате чувство дека пропаѓањето на дел од тие компании креира сериозна редица на лоши последици. Што прават другите? Не знам, не можам да одговорам сега вака кои се конкретно формулите за успех, да речам. Може би властите таму се подготвени да преземат поголем дел од трошокот во овој критичен период, а потоа ќе имат некакви механизми како тоа да го свртат од другата страна во наредниот период. Не можам да ви кажам, значи јас ги имам информациите од претходниот период. Во претходниот период тоа беше меѓу година и пол, меѓутоа тоа беше, како да кажам, пред да почне енергетската криза. Значи тоа зборуваме за минатото. Сега веќе и владата укажа дека многу работи ги поедноставува. Како тоа изгледа на терен, тоа не можам да ви кажам точно. Компаниите укажуваат дека се подготвени, ние баравме и не само тоа, баравме и законот за градба да се измени. Например, постојат индустријски капацитети кои што се во незагадувачка индустрија и тие се изградени, значи компанија во рамки на својот двор, така да кажеме, има еден објект, гради уште еден објект во рамки на својот двор. И тоа е изградено согласно веќе донесени урбанистички планови, имаат основни проекти, меѓутоа заради одредени објективни причини се уште немаат дозволата за изградба. Тие не чекале, например, да некаде во општина или било каде од некаква административна причина нешто не се издава како дозвола и покрај тоа што се е како што треба и тие почнале со градбата сметајќи дека ќе добијат дозволата во процесот. И сега тие, кај нив е неспорно дека дозволата ќе ја добијат. Треба да ја добијат. И сега прашањето е кога. Така што повеќе работи се, ние го разбираме елементот, ние треба да разбереме како економија и како земја, дека сега излегуваат на површина слабости од еден долг период во минатото, кога во парите од буџетот се трошеле на начин на кој што се трошеле. Ако тие се насочувале кон инвестиции во енергетскиот сектор, веројатно сега ситуацијата ќе ни била подобра. Сега ние плаќаме цената за некои одлуки во изминатите 10, 20, 30 години. Енергетските проблеми не можат да се решат преку ноќ, меѓутоа она што ние го предлагаме е како да се максимизира позитивниот ефект од она што може да се направи сега, на краток рок. Дали му ще нека прашам?
Бизнисите во најдобар нивен интерес е да ги преземат сите мерки да штедат. Ним не треба никој да им каже дека треба да штедат, бидејќи во интерес им е да ги редуцираат трошоците на минимум. Значи тоа и самите го знаат и самите го прават. Вие нема да најдете сега некој бизнисмен кој што многу лесно му приоѓа на ова прашање. Апсолутно сите се максимално загрижени и сите тоа го прават. Значи, во оваа прилика зборуваме за енергетиката. Јас нема да одговарам на прашања кои што се надвор од оваа тема, бидејќи оваа тема е за нас во моментов клучна. Во однос на што ме прашавте, ќе кажам само дека дојдени се комората е во процес на интерна комуникација и разгледување на сето она што е предложено или размислување од страна на Министерството за финансии. Тоа сето експертска група и внатре во комората се разгледува, така што за тоа ќе имаме веројатно посебна пресконференција и ќе ги кажеме нашите ставови.